Во властието на токсикологија продолжува. Медицинскиот директор подпишува забрана за медицински лица на кои им престанал договорот да доаѓаат на работа. Организацијската директорка не става подписи, праќа приговор. Велат извори на Телма, откако утринава Државниот санитарен и здравствен инспекторат повторно влезе во клиниката за да провери дали 11 лица незаконски извршуваат работни задачи. Молки денес од кабинетот на БСЕ Илјази. Данил Петровски пак тврди дека ќе побара од управниот одбор да ги спроведе законските одредби на инспекторатот. На увид им е доставена целосна документација, меѓу кои и задолжување од медицинскиот директор до главната медицинска сестра да им забрани на сите лица кои немаат каков било договор со клиниката, влез во медицински простори како и болнички соби, а истовремено се задолжува техничкиот работник да ги избриша од евиденција нивните токени. Што констатираше Државниот санитарен и здравствен инспекторат, одговори најавија за во четврток. Државниот санитарен и здравствен инспекторат изврши контролен инспекцијски надзор по издадено решение на кое присуствува и двајцата директори, медицинскиот и организацијскиот. За подетални информации најавувам изјава во четврток по добиената информација од страна на инспекторите на ДФУ. Во наредниот состанок на управниот одбор на токсикологија сепак остана да се одржи во четврток. Клиниката за само еден месец ја тресеа неколку скандали, од обид за лажирање на резултати преку зголемување на долговите до закани за разрешување на медицинскиот директор. Се поплави токсикологија, а се уште нема одговори. Кој одговорен и зошто клиниката немала осигурување, како што тврдеа дел од лекарите.